Почитувани, по надминување на корона кризата, македонската економија денес е стабилна, развојна и се движи напред. Доказ за тоа се и официјалните економски показатели. Според последните податоци од Државниот завод за статистика, во првите 5 месеци од оваа година, јануари-мај, бележиме раст на извозот од 58,2 одсто во однос на истиот период лани. Покрај растот на извозот, бележиме и раст на индустриското производство, раст на просечната плата и пад на стапката на невработеност. Имаме историска стапка на невработеност од 16 одсто, а просечната плата за април 2021 година е за 10 одсто поголема во однос на истиот месец од 2020 година. Сето ова, почитувани, се показатели кои говорат за успешноста на економските мерки на владата предводена од СДСМ. Како одговорна партија, постојано сме посветени на мерки и политики кои го унапредуваат животниот стандард на граѓаните и придонесуваат за засилен економски развој. Продолжуваме да работиме одговорно во интерес на граѓаните, во интерес на домашната економија. Благодарам.